Јас сум Ангела Нацева. Имам 9 години и сум четврто одделение. Денес ќе ви ја раскажувам книгата Хари Потер и полукрвниот принц од Џоан Кетлин Роулинг. Оваа книга е дел од серијалот Хари Потер. Во оваа книга се зборува за авантурите и животот на Хари Потер. Главни ликови во оваа книга се Хари Потер, Хермиона Грейнџер, Рон Визли, Драко Малфој, професор Албус Дамблдор, Северус Снејп и останатите професори во Хогвартс, како и мрачниот лорд Волдеморт. Настаните во оваа книга се случуваат во Хогвартс за време на учебната година и на местото каде што мрвол Том Ридл, кога бил во сиропаталиштето, одел на излет. Хари Потер веќе 6 години учел во училиштето за магија, па така тој веќе бил добар и моќен волшебник. Хари почнал да оди на часови кај Албус Дамблдор, директорот на училиштето. Тој таму учел како да се справува со своите проблеми, бидејќи Хари Потер имал посебна дарба. Тој можел да зборува со змиите. Еден ден Дамблдор решил да оди со Хари на една мисија. Фантастична, неверојатна мисија која што секогаш ќе остане во умот на Хари. Таа мисија била многу страшна и неверојатна. Мисијата била Дамблдор и Хари да го уништат Хоркруксот. Хоркруксите биле делови од душата на лорд Волдеморт. Доколку сакаат да го убијат лорд Волдеморт, Хари и Дамблдор морале да ги уништат сите Хоркрукси. Дамблдор бил во трагата на еден од Хоркруксите. Па така, тој заедно со Хари тргнал да го најде. Хоркруксот бил на местото каде што Том Марвело Ридл, односно Волдеморт, како мал со децата од сиропаталиштето одел на излет. Мојата омилена случка во оваа книга беше кога Хари и Дамблдор ги опколуваат чудни суштества кои имале задача да го чуваат Хоркруксот. Хари и Дамблдор се обидуваат да се одбранат, но доколку сакате да знаете дали ќе успеат да се одбранат и што ќе се случи понатаму, прочитајте Хари Потер и полукрвниот принц од Џоан Кетлин Роулинг од серијалот Хари Потер.